Почитувани, денес ќе објавиме конкретен случај каде СДС ја става Државната изборна комисија во функција на партијата. Скандалозно и спротивно на изборните правила и закони е присуството на претседателката Марија Петковска на Општинската изборна комисија на партиски конвенции на СДС. Скандалозно и целосно незаконски е претседателот на ОИК Кратово да стои во првите редови на партиската конвенција за промоција на кандидати за градоначалник и листа на советници во Кратово. Наместо да тера избори и да се грижи за нивната исправност и регуларност, претседателката на Општинската изборна комисија тера политика и седи на партиски конвенции на СДС. Дали ова значи дека ДИК по Чичаковски е во функција на СДС? Државната изборна комисија е независен орган кој треба да го регулира и организира изборниот процес. ДИК мора да вложува континуирани напори за да одржува репутација за независност, непристрасност, одговорност и професионалност во работењето. Ова е недозволиво и имплицира дека ДИК ќе работи и ќе делува во полза на СДС и на Зоран Заев. ВМРО-ДПМНЕ апелира сите надлежни, вклучително и претставништвата на меѓународната заедница, да го осудат овој недозволив чин, а ДИК да ја разреши Марија Петковска, претседателката на ОИК Кратово. ВМРО-ДПМНЕ сериозно предупредува дека сите чинители во изборниот процес треба да се однесуваат исклучително согласно законот, а не да бидат партиски марионети на партијата на власт. Секоја злоупотреба не смее да помине неказнета. За секое законско прекршување мора да има одговорност. ВМРО-ДПМНЕ ги уверува сите прекршители на законите, мотивирани или инициирани од СДС и од Зоран Заев, дека ќе одговараат со враќањето на правната држава и демократијата. На претстојните локални избори на 15 октомври, граѓаните ќе му кажат не на Зоран Заев и неговото расипничко и незаконско управување со државните институции.